Кога некоја компанија функционира како најпрецизен часовник, тогаш станува јасно дека истата е поставена на цврсти организацијски развојни основи. Компанијата Amphenol Technology Македонија 2017 година е започнува со мошне значајни постигнувања во изминатиот период, врз основа на кој ги гради амбициозните планови за до крајот на истата, но и подолгорочно. Денеска директорот Сашко Наков ја најави новата производствена хала со околу 3000 метри квадратни користен простор, и новата фаза во рамките на која ќе се инсталира опрема со високо ниво на автоматизација, која пак ќе отвори нови работни места за високообразовен главно инженерски кадар. Важно е да се спомене во овој период дека Amphenol сега преминува во една фаза на инсталирање на пошофистицирана или опрема со високо ниво на автоматизација во секој сегмент. Тоа значи дека се повеќе веќе имаме автоматски центри за сечење, кримпирање и компактинг, кои што се зголемуваат скоро секој месец. Веќе за мај, април и мај имаме уште два нови центри такви, веќе имаме 8. Имаме други разни типови на машини кои што се автоматизирани и кои процес на производство бара поголемо знаење, односно ноу-хау на вработените, како на операторите и на тие кои што ги одржуваат и сетираат, исто така и на целокупната подршка, односно инженери за индустриализација, инженери за квалитет и други високостручни. За политиката на регрутирањето и вработување на новата работна сила, за наградувањето и за можностите за напредок во професијата, Ивана Петрова Голубова вели. Во Amphenol Technology Македонија, како брзо растечка компанија, бројот на вработени постојано и речиси секојдневно се зголемува. Моментално сме 1217 вработени, распоредени во 4 производни единици на 2 локации. Само последниот месец имаме регрутирано 130 нови вработени. Процесот на селекција и регрутација во Amphenol се одвива во неколку фази. Прво, секако објавуваме оглас по кој се пријавуваат потенцијални кандидати. После тоа, кандидатите кои согласно дефинираните критериуми влегуваат во потестен круг, ги контактираме за интервју. Кандидатите кои успешно го поминале интервјуто, ги повикуваме на практична обука. Раководителката на делот на логистика Благица Димитрова ја охарактеризира Amphenol во кругот на брзорастечки, што е евидентно според незините развојни компоненти. Веќе се најавени голем број на проекти кои што ќе бидат релоцирани во Македонија. Со тоа се појави потреба изградба на четврта зграда, која што веќе е во тек и се очекува да биде завршена во јуни годинава. Исто така е најавено и изградби на пета зграда. Нашиот тим со кој што работиме е доста мотивиран, соодветно обучен и се појавува континуирано потреба од обуки во странство. Поради сите овие причини и отворените врати за амбициозните млади кадри, Amphenol останува најпосакуваната компанија во која секојдневно доаѓаат заинтересирани со цел да влезат во тимот кој тежне кон врвни резултати.